Имавме средби со претседателот на Националниот демократски институт, една од најголемите think tank организации во Соединетите Американски Држави. Исто така имавме средби и во Конгресот и во Сенатот, а во следните денови ќе имаме средби и со Меѓународниот републикански институт, како и со претставници на Стејт Департментот. Она што е вонредно значајно, што го нагласуваме тука, се состојбите кои што се случуваат во Република Македонија. Неодговорното водство кое што ја води Република Македонија, зголеменото ниво на корупција и криминал, како и неодговорната економска политика која што води кон економско опустошување. Во исто време, посочуваме на последиците од тоа што немаше пошироки консултации во однос на постигнувањето на договорот со Грција и кои последици може да се случат во македонското општество. Зборуваме и за изборите кои што следуваат на Македонија. Јасно кажуваме дека ВМРО-ДПМНЕ бара предвремени парламентарни избори заедно со претседателските избори, со цел граѓаните да кажат во која насока треба да се движи Република Македонија. Во исто време, бараме фер и демократски избори, избори кои што ќе значат можност на граѓаните да го искажат своето мислење, а не притисоци, уцени, закани и полнење на кутии. И затоа побаравме засилен мониторинг од страна на Парламентарното собрание на ОПСЕ, во кое што е член и Соединетите Американски Држави, како и тоа фер и демократски избори да станат услов за членство на Македонија во НАТО и почеток на преговори со Европската Унија.